Добро утро, Јована. Се јавуваме од управата за хидрометеоролошки работи, а после празниците, но и во ек на предстојните празници Бадник и Божик, граѓаните најмногу се интересираат за тоа какво време не очекува, дали ќе има појава на магла, голомразица, а одговори на овие прашања утрово бараме од Јулијана Фидановска-Мишковска, дежурен синоптичар во управата за хидрометеоролошки работи. Јулијана, најнапред добро утро, добре ни дојдовте во Македонија наутро и нека е среќна новата 2026 година. Добро утро, ви благодарам, среќна и берекетна и за сите граѓани на Македонија. Така, за почеток, каква температура, односно каква временска прогноза не очекува во текот на денешниот ден? Па и ова утро имаме студено утро, насекаде негативна утринска температура и Скопската котлина е една од најстудените ова утро, од минус 11 степени беа измерени ова утро во Скопје Петровец до минус 9 овде на Зајчеврид. Значи највисоката ова утро температура од минус 4 степени во Мавров Јанови и во Лазарополе. Денес ќе имаме се уште студено време, променливо облачно, претежно во западните делови од земјава, во попладневните часови се очекуваат локални врнежи кои ќе бидат претежно од снег. На планините и на повисоките места во западните делови ќе имаме врнежи од снег, но ќе бидат со послаб интензитет. Во Скопје и околината ќе се задржи променливо облачно, па и студено време со дневна температура која очекуваме да го достигне третиот степен. Со тоа што не се очекуваат врнежи денес за Скопје и околината. Така, новата година ја дочекавме без снег, но со минусни температури на секаде ширум државата. Какво време да очекуваме во наредните денови, особено за време на Бадник и за Божик? Се уште во текот на утрешниот ден, во раните утрински часови, ќе имаме пониска утринска температура. На повеќе места, не на секаде, но на повеќе места ќе се спушти под нулата, некаде во интервалот минус 7 степени, па се до првиот, до вториот степен, со тоа што веќе од недела во однос на температурите, утринските температури ќе имаме значителен пораст, на секаде ќе бидат позитивни и дневните ќе бележат пораст, особено од недела. Во текот на утрешниот ден се уште ќе има врнежи од снег само на повисоките планини во северозападните делови од земјава. Веќе од недела ќе имаме променливо облачно време, како што споменав, со високи утрински температури, позитивни и со локални врнежи кои ќе бидат од дожд. Значи околу. Да, Јулијана, уште едно прашање за крај на нашиот разговор. Можно ли е појава на магла, на голомразица во наредните денови? За голомразица не, веќе од недела ќе имаме високи температури, утрински нема да се спушта, така да за услови за појава на магла по котлините веќе од следната недела ќе има, меѓутоа ќе биде тоа повеќе на влага во атмосферата и врнежи од дожд. Така, и за крај, уште еден апел до граѓаните, особено во ваквите зимски денови, кога температурите се во минус, подобро да се облекуваат, за да не дојде до настинки и до грипови. Така е, така, да. Јулијана, ви благодарам што утрово бевте дел од Македонија наутро и посекувам успешна работа и се разбира, ние ќе се гледаме почесто и во 2026 година. Ви благодарам и вам. За тоа каква временска прогноза не очекува во наредните денови, утрово разговаравме со Јулијана Фидановска-Мишковска од управата за хидрометеоролошки работи во Скопје.